новото издание на Ексклузив. Денеска навистина не е стрикна среда, бидејќи имаме прилози, имаме што, Стефан? Имаме ексклузивен гости на моја огромна, верувам и ваше задоволство. Не ви го откривам ја, затоа што ќе го дознаете во наредните неколку секунди. Во Ексклузив ќе гледате ексклузивно гостување на најбараниот млад фудбалер во светот. Или Филмас. Гостим во денешното издание на Ексклузив. Милан, Манчестер Сити, Реал Мадрид, Борусија Дортмунд и многу други клубови се бора да го донесат во своите редови. Каков беше неговиот пат до успехот? За трансферите, за дружбата со познатите фудбалери и за приватниот живот. Гледајте Ексклузив. Јас сум Елмас, почнува Ексклузив. Баш така почнува Ексклузив. Елиф, добро дојде во нашето студио. Многу ни е драго после една година убедување, конечно си во нашето студио и навистина ни е многу драго, како што кажав, на моје огромно задоволство, верувам и ваше во нашето студио го имаме најдобриот млад фудбалер во светот. Јас слободно ќе го кажам. Тоа, добро дојде. Како си? Добро, најпрво, фала и за поканата и мило ми е што сум дел од вас. Баш така. Ајде направо да те прашаме за долгите, нели, успешни сезони кои што помина овој период. Сега како го поминуваш овој летниот што ќе доаѓа? Сега ти одмор, нели? Да. Па да. После напорна сезона имавме доста напорна сезона у Турција, кај што играм јас у Фенербахче. Али ете, све помина, тоа остана позади нас. Јас увек гледам само спрема иднината. Така да тоа остана зад нас. Мислам дека имав доста добра сезона, се надам дека вака и ќе продолжам понатека. Имаше и не само со Фенербахче, имаше и со репрезентацијата, но како ги поминаш приватно овие денови? Дали знаеш да отидеш на базен во Скопје или си моментално? Да, во Скопје. Така? Со другарите се видели со пријателите? Па се видов скоро со сите. Так. Али не со сите баш. Не со сите. Ке имаш ли време да се видиш? Па ќе се видиме. Така. Секако ќе почнеме со најактуелната тема за тебе, трансферот. Дали можеме да ти честитаме сега или се уште е рано за такво нешто? Па ја мислам дека се уште рано, пошто не зависи само од мене. Така. Те поврзуваат со клубови како Интер, како Реал Мадрид, како Атлетико Мадрид, како Милан, Борусија Дортмунд, можам да продолжам со денови да ги набројувам, а до пред само две години играше за работнички. Дали можеше да сонуваш за ваков момент? Па искрено, без да сонуваш нема никој да стигнеш до едно такво ниво и да играш у големи клубови. Мора да сонуваш, да имаш желба за работа и да напредуваш. Ако веруваш у себе, ја мислам дека нема клуб што не можеш да играш и што не можеш да успееш у животот. Така да ја мислам дека многу кратко време, а превише направив, ама тоа јас го гледам ко се уште малце. Се уште треба да работам и мислам дека ја ќе стигнам уште поголеми клубови, а мислам дека после Реал Мадрид и Барселона нема поголеми клубови, така да. Ќе те прашам ја околу тоа, не се сеќира до градот на емисијата, да. Што би можело да е присутно за да бидеш во еден клуб? Дали е градот, парите, соиграчите? Па искрено парите и че не ми се битни сега моментално, али ја мислам дека најбитно е средината, клубот, дали клубот ќе те сака доволно за да ти да бидеш дел од нив. До сега си бил прифатен. Да. Дали може би гледаш во видниот клуб на начинот на играта, бидејќи си напаѓачки фудбалер, сакаш да играш со топката, да напаѓаш. Дали може би тоа е пресудно? Еве, на пример се Атлетико Мадрид се спомнува, Атлетико Мадрид е подефанзивен клуб. Дали тоа е пресудно кај тебе? Па не мора да зависи, али сепак, не знам, тоа треба да се одлучи после тоа, така. Кој ќе видиш то како и затоа. Така, пред десетина дена беше спомнат Интер и цифра од 11 милиони евра. Светските медиуми објавија исто и нашите медиуми, но татко ти пред неколку дена е фотографиран во музеот на Милан. Секако истиот стадион, нели Джузепе Меаца Сан Сиро, беше таму зошто? Што треба да значи сега тоа? Па, ништо посебно. Како што знаете, ете се пишува Интер, Милан, сите клубови, татко ми нормално. Ко мој менаџер, он иде. Да провери средината? Па, така нешто, да иде да види нешто што како околу преговорите и такви знаеш. Според него може би имали некој фаворит? Па, според него има доста фаворити, доста. Не можеме да откриеме се уште. Добро. Нема да биде само темата фудбал присутна во овој ексклузив. Ке зборуваме малку и на приватен план. Сега ти ретко знаеш да зборуваш што се случува кај тебе. Меѓутоа, еве, малку да ни откриеш каков е животот во Турција. Па искрено да ви кажам, животот во Турција е прекрасен. Затоа што живеам во еден од најдобрите градови. Според мене Истанбул е еден од најубавите градови. Така да и превиш има гужва. Али
постоиш што има гужва, пак убав. Да. Таму веќе пристигна на некој 17 години, така? Да, 17 години, више сум дел од Истанбул 2 години. Сега ко останам трета ќе ми биде, али мислам дека ќе видиме здрави. Истанбул е прекрасен град, животот се живее многу убаво. Има мал проблем со гужвите, а мислам дека ќе се среди тоа. Беше ја таму прифатен со играчите, така, од клубот? Искрено ви кажам, до сега не сум бил вака прифатен. Презадоволен сум от тоа. Да. Спомнам една гужва. Морам да те прашам, дали можеш слободно да се движиш, бидејќи Галатасарај има огромни ривали, како Бешикташ, како Галатасарај. Дали може би имаш некој немил настан од фановите? И дали се шеташ слободно на улица? Искрено да ви кажам, да ме прашавте пред на година, ќе ви рече се шетам слободно. Али сега оваа година, после толку добри настапи, не можеш да искориш толку лесно. Последна гол на Галатасарај, така да, беше? Им, да, сега не смееш да се шеташ слободно. Не, сега се те трчат по него. Па поишето, да. И дали се од Галата или Бешикташ на Евачите, тоа не е битно. Они сите спортисти ги поштуваат и они доаѓаат се сликаат со нас, со сите спортисти. И тоа е, ја им го препорачувам на сите млади кои што сакаат да го доживеат тоа, на кидат Турција, ќе доживеат сварно и девојки има треба. Много. Има и девојки, и тоа ќе го слушнеме. Кажи ми, од соиграчите, кој ти е најблизок? Мартин Шкртел ти е цимар? Ми беше. Ти беше, каде? Во Фенер, заедно беше. Така. И со него беше најблизок или како? Па јас сум... Мартин Шкртел, тоа е... Што треба за него да се каже? Реално, ја не знам. Искрено ви кажам, ми беше Мартин Шкртел цимар, али јас сум со сите играчи близок, со сите сум добар и коректен спрема сите, зашто сум најмлад. Ја мислам дека нема никаков проблем. Немам нешто да бидам со еден близок, со другите не бидам. Со сите сум исти, со сите сум добар, со сите сум близок, така да нема никаков можеш проблем. Можеш ли мала споредба да ми направиш со играчите во Македонија, бидејќи ја делиш со обликувалната со Роберто Солдадо, со Валбуена, со ја делеше со Нани? Не, они си отидоа. Они си отидоа. Добро, со светски играчи. Со Ван Перси ја делиш. Со Ван Перси ја делиш. Да ми направиш споредба со нашите влегуваш во обликувал, него гледаш Ван Перси пред тебе. Пери не церо, ти се чудиш. Така. Дали е можно ова? Па искрено ви кажам, од почеток, ко стигнав ја, ко пристигнав у Истанбул, ко пристигнав у тренинг центарот, све беше чудно. И јако бев дел од нив, 3 месеци не верував дека играм со нив. Затоа што сварно, знаеш, се одеднаш се случува. Како да ви кажам, светот е многу мал. Денес си тука, утре гледаш, оп, таму си, Све ти е чудно. Немаш време, едноставно, да, тече. Да. Добро, до каде ќе стигне ли филмас? Па ја искрено имам... Имаш ли трема има од тие план, луѓе? Сигурно, може би ќе дојдеш да играш со Лионел Меси, например? Па и да дојдам да играм и да играм против него, тоа многу ништо не ми значи, тоа е нормално. Тоа играше против Иниеста, против Силва. Тоа е нормална ствар у футбол, затоа што сите играме футбол и еден ден и заедно можеш да играш и против да играш, тоа е нормална ствар во фудбалот, така да не гледам нешто посебно околу тоа. Али е нормално дека чудно е да видиш некој што е стварно екстра класа до тебе, а ти си стигнал до него. Така, со самите екстра класа играчи ти стануваш. Да. Самите почетоци не може да се заборават, нормално. Но и сегашното искуство е приказна за кое што треба се уште да се зборува. Може ли да ми кажеш споредба од фудбалот пред, значи во самите почетоци сега? Која е разликата? Па има многу разлика, зашто, како да ви кажам, сега више го доживуваш правилното на фудбал, а пред тоа само го сонуваш. И затоа, ако сонуваш, ќе го достигнеш тоа правило на фудбал и ќе го доживееш. И уште побоку ќе го живееш, нели? Да. А јас се го живеам и се надевам дека долги години нема да престанам да го живеам. А ќе имаш ли слободно време за себе? Па ќе имам. И како би го поминал? Како би изгледал еден слободен ден на Ели Филмас? Ја искрено многу онака не сакам многу да шетам, да бидам појавноста или не знам што. Јас онака скриено качање. Скриено, да. А живееш и во куќата на Роберто Карлос, во која што живеел, ако не се лажам, така? Да. Ти ја одбра Фенербакче или ти ја одбра сам? Фенер ми ја понудија, јас реков ми се свиѓаше едноставно. Доручкуваш на доручко Роберто Карлос. Чувството? Прекрасно. Прекрасно. Каква е куќата, опиши ни ја? Еве мене лично ме интересира. Куќата е огромна, базен. Куќата е на три спрата, има позади двор, напред двор, испред има базен. Живееш сам? Со татко ми и моите. Аха.
заедно живееме. Јас ќе направи стадионче, тај две голчиња, плюс баскет имам. Значи знаеш дека имам позади исто така за тенис со нога, за фудбал. Така, внатре имам пинг-понг. Имам огромен салон, мислам колку студио е цело вака и поголемо може. Убаво времето. Кажи ми за нокниот живот. Дали знаеш да излегуваш лјеве со играчите, кој е најлут за таа работа, бидејќи фудбалерите се знае дека одат со манекенките, дека еве. Мора ли манекенка да биде? Мора ли манекенка? Па, според мене не мора, ама повеќето спортисти искачат со манекенки, али според мене не мора. Ја не сум таков тип. Многу играчи искачат по тој нокен живот, али ја не сум тие. Ти не. Така. Никад немам искочено нити у Истанбул, нити. Ќе те следиме да знаеш. Нема врска слободно. Никад немам искочено нити у Скопје, нити у Истанбул. Така. Е, сега имаме една информација дека до твојата домашна адреса пристигнуваат подароци од познати брендови како што се Nike, Adidas. Дали тоа дали тоа нивен начин да те убеде да потпишеш договор со нив? Па тоа дали тоа е нормално нешто затоа што играш у голем клуб и ти што е да им речеш, што е да им кажеш? Одбираш со кој бренд би сакал? Да, ти можеш да се одбереш, али се уште рано, ја немам одберано ништо. Само си взимам и од Adidas и од Nike си користам. Носиш купачки Nike, така? Да, носам купачки Nike. А патик носам Adidas. Adidas? Зависи, кога, како. Така, ајде сега малку да те прашам околу македонската музика. Ја следиш ли? Имаш ли време од Турција нешто да погледнеш? Па искрено само сега ова последно во следев. Тамара Тодев. За Евровизија. Да. Тамара, горд беше на Тамара. Горд бев, реално. Стави историја, ни стави. Историја, ја пофали. Така, пофали. Имаме една игра, еве Нина ќе ти објасни зошто споменав македонска музика. Така е, денеска, бидејќи се најпрво не треба да те прашам дали си заљубен. А, ете јас што. Мораме најпрво да те прашам ова за да започнеме со играта. Искрено, кул таа тема не можам многу да коментирам. Не, некако има нешто. А, ете погоди ни. Дали е манекинка или не, сега ќе дознаеме каков тип на девојки ти се допаѓаат. Вака, сега во продолжение ќе покажеме фотографии од наши познати јавни личности, од кои што ти треба да одбереш која за тебе поатрактивна или може би се гледаш со неја во врска. Така. Имаш избор, значи, значи избор на девојки, со која би останал? Со која ти би поменал романтичен викенд. Ајде, ќе можеме, ако нешто не се разбираме, ќе се да објасниме. Можеме да започнеме. Ајде, да ги погледнеме фотографиите. Маријана, значи, Маријана или Мартија Станојковиќ. Која ја одбираш од овие две? Маријана ја знам, затоа што два пати која зимав за најдобар млад играч во Македонија, она беше таму, а другата не ја знам. Не ја знаеш Мартија? Мартија, млада пејачка. Која ја одбираш по Бавина? Која одбираш? Па, многу далеко и свака не ги гледам. Добро. Ајде, Маријана, може ли да се кажа Маријана? Доскратиме. Маријана, дека ја познаваш? Ајде, Маријана, останува да видиме кој е следната. Одиме со Маријана, која е следната? Лила Филиповска и Маријана. Лила, ја знаеш. Тежок избор. Добро, ајде, која е Лила или Маријана според тебе Побавина? Побавина. Побавина? Која од двака тебе би ти стоела? Искрено, не морам да коментирам за женски сега. Не сум тако физичка, не спорам за женски. Зашто сега да коментираш, ако не за женски? Мене прашаме за фудбал сега, за женски. Види, лошо ако не коментираш за женски сега, мораме да одбереме некој. Може да се свади погрешно, или? Не бе, па и ти. Значи останува Маријана или Лила? Ајде, во интерес на времето. Да видиме кој ќе одбереш. Ја мислам и двете. И двете? Мораш една да одбереш, таква е играта, Елиф. Маријана или Лила? Па... Ајде, Лила. Лила. Ајде, добро, Лила, одиме Лила, да која е следна. Е следната. Од режија, дали може да добиеме следната? Антонија Гиговска. Мојата најдобра другарка. Другарка ти, Антонија? Заедно учевме англиски. Сериозно? Да. Па видиме многу случаи кога од другарство преминува во љубов, така што можно не, нешто. Не, она има дечко сега си има. Па добро, ќе раскинеме светло за тебе. Добро, ајде, Антонија или Лила? Која продолжува на тежок избор? Тежок избор, значи. Ама мораш да одбереш. Мораш да одбереш. Па зборуваме за романтичен. Лила, ајде. Лила, добро. Опа, Лила. Следно? Добро, одлично сигурно. Ајде, која е следна? Која е следна? Ова е Бојана Нушкова, дали ја знаеш? Ја знаеш, ја знаеш. Ја знам. Ти се гледаш во очите. Манекенка. Следиш убави манекенки, ти ајде со фудбалери одат. Лила или Бојана? Лила. Пак Лила. Да. Добро, добро, добро. И мислам дека имаме уште една како за крај. Лила и Лина Пејовска. Лина, ја знаеш ли? Лила.
Значи Опа, Лила, значи Лила е твоја. Толку лесно Лила одиш. Стил на девојки кои што одговара, водителки. Одлично. Заедно со Лила одите во Турција на романтичен бик. Ја носиш со. Така, Ели, фаќа да продолжиме со разговорот. Сега нели мораме да споменеме и околу репрезентацијата. Почнавте одлично, Лига на нации играме со Косово полуфинале. Да. Така. Групата започна исто одлично, победа, па нерешено нели со Словенија. Сега за жал имаме два порази, а ти на почетокот изјави дека Македонија овој пат навистина има шанси за пласман на европско првенство. Стоиш ли се уште на тоа? Стојам. Се уште стојам затоа што Македонија не ги изгуби шансите да се пласира преку групата на Лигата на нации. Не, Лигата на нации. За оваа група сега групната фаза. Така. Мислам дека изгубивме сега два важни надпревари, изгубивме и 6 бода, али ја мислам дека сега играме уште две утакмици, многу битни за нас, тоа е Израел и Летонија. Се надевам дека Израел се во одлична форма. Па да, али ние како што знаете минатата година пред две години мислам дека ги победивме таму 0-1. Твојата асистенција на Пандев. Да, и се надевам дека и оваа година исто така ќе биде, играме септември. Се надевам дека ќе победиме на тие два надпревари, па после кога дојдеме тука се надам дека стадионот ќе биде полн со Словенија и јас верувам дека ние нема да го чекаме тоа полуфинале со Косово, ќе се пласираме преку лигата на ова, преку групната фаза. Така. Так. Со кого си најблизок сега? Каков ти е односот со Горан Пандев? Искрено ми е прекрасен. Човек за пример. Јас сите им викам, со сите што сум седел и со сите што седам и сите млади играчи што се им викам земете пример. Од секогаш од најдобрите и прво кој човек. Кој човек треба бидеш најдобар за да они да земат пример од тебе, а Пандев е еден од тие што ретко се појаѓа у Македонија да има такви личности. Така да јас сум премногу близок и сум горд што играм со него, затоа што он е постар од мене. Заштитнички кон тебе. Дали те брани од некои ситуации во Не, нема врска. Ја не сакам да ме брани некој ако сум крив. Не сум таков карактер. Познати се оние шали на фудбалерите, сите ги знаат. Па да, јас увек прекитувам и да се зафркаваат со мене и што и да биде. Ќе трпиш бидејќи си млад. Ти го надминеш и тоа и тој период. Нормално. Така. Од кого добиваш вака најдобри совети? Дали тоа од Пандев? Од сите играчи. Сите играчи сеа ми мислат добро, па ќе видим, па дека не знам. Сега малце сакам и да се нашалиме. Познатата сладкарница на твојот татко, приказната беше многу позната кога потпиша за Фенербахче. Сега си познат, сите знаат кога ќе ода таму дека е на Елиф. Се дигнали прометот, кажи ми ти на мене. Бизнисот расте ли? Кажам, право, не поради мене. Сладкарницата увек си работеш како што си сега работи. 25 години, мислам више скоро 30 години е у автокоманда. Татко ми од дете скоро ја работи и сладкарницата. Ја не се срамам да кажам дека имам сладкарница, тоа е на татко ми. Напротив, зошто би се срамал, не. Јас сум горд тоа што го работи татко ми, така да и јас имам некогаш идам и работам и му помагам на татко ми, тоа е нормално. И сега и ден денеска. Да прво мене што. Ќе да не проблем. Јас и ден денеска идам и седам кај мене на работа и ако треба и ќе станам и ќе помогнам. Поработиш. Нормално. И че не се срамам околу тоа, затоа што тоа е на татко ми дуќан. Браво. Така да иќе. Колку ти значи сега поддршката од домашните? Знаеме дека од дома секогаш почнува, ако од дома ти е нели најголема поддршката, па за надвор што биде биде. Па нормално дека е битно, они сите од како што почна со фудбал ме поддржува и сега продолжуваат. Се надевам дека така ќе остане. А еле во интерес на времето уште едно прашање како за крај на почетокот ги спомена и Барселона и Реал. Јас те познавам приватно, го знам одговорот на ова прашање, нека ти го поставам да го одговориш за јавноста. Успеваш нели сега во средниот клуб, не е битно кај ќе одиш и доаѓаш во момент кога имаш огромна понуда од Барселона или Реал Мадрид. Каде одиш? Иста понуда, исти услови, треба да го одбереш тимот. Тешко Барселона прашање. Или Реал Мадрид. Бога ми тешко прашање, ама искрено да ви кажам, ја мислам тогаш да размислам по ово. Да нема да ни откриеш сега? Да. Така? Елиф, ти благодарам уште еднаш, еве и од мене, навистина не беше огромно задоволство што не беше гостин во нашата студија. Елиф, ти благодарам и од мене што се дозвол на поканата. Искрено, што фала ви на поканата. Мило ми беше да бидам дел од вас. Јас имам едно мало подароче и за вас двајца. Изненадување да погледнеме. Како може ли изненадување да видиме сега? Нина, да чеге сега. Тука имаме два прекрасни дресови. Ајде на камерата покажеме. Кој е за кој се? Вака сега. Ова е вистински изненадување. Ова е за вас. Ти благодарам. Фенербахче, нормално се. Леле.
Фала ти, Елиф. Чекава да го покажеме вака. Фала ти многу. Ова е вистинско изненадување за нас. Драги гледачи, број 99, најдобриот млад играч Елиф Елмаз во нашето студио. Ти благодарам уште еднаш што си дел од ексклузив денеска. Нина, да, ти благодарам уште еднаш и од мене, а до сите гледачи останете со програмата на 1 ТВ. Пред да се одјавиме, само ќе ви кажам дека вечерва во 22 часот започнува четвртата гала вечер од талент шоуто од Звезда број 1. А со нас се гледате веќе утре во 18:15 часот на 1 ТВ. Чао, чао!